Добро вечер и ви благодарам што сте на Канал 5. Еве ги на словите од денеска. Чавков и пратениците Муковски и Василевски излегуваат од шутка. Врховен им го замени затворот со домашен притвор. Снимката за подкуп не се гледаше во судница. Сведочеше бизнисменот Иван Николов. Бил инструиран и дека бил под наредба на јавното обвинителство и полицијата. Ала Јозовски како министер за култура летал и користел хотели во странство двојно повеќе од премиерот. Правда кај СДСМ, образование кај ДУИ. Владините партнери планираат трампа на ресорите. Кои министри ќе летаат од владата? Кој и зошто го нападнал со тупаници пратеникот и лидер на ЛДП Милевски? Ниту мене, ниту колегите пратеници ќе не поколеба да ја реализираме агендата. Премиерот Заев очекува суштински напредок на следната рунда преговори за името во вестите анализа на Александар Видиновски. Еве што друго ќе гледат. Дали има надеж за преговорите за името? Со какви позиции Димитров и Кодзијас патуваат за Виена? Реалност или статистика? Просечната плата надмина 24.000 денари. Дали расте и животниот стандард? Веќе нема пратеници во шутка за настаните од 27 април. Врховниот суд попладнево соопшти дека им ги укинува притворите на Сашо Василевски и Крсто Муковски, како и на екс-министерот за внатрешни Чавков. Тие обвинението кое се очекува наскоро ќе го чекаат во домашен притвор. Митко Чавков ќе излезе од шутка, но веднаш со комбе ќе биде префрлен во домашен притвор. Со одлуката на Врховниот суд во куќен притвор одат и пратениците Крсто Муковски и Сашо Василевски, разузнавачот Мунир Пепик, вработениот во УБК Душко Лазаров, Оливер Поповски, Митко Пешов и Горан Гьошевски. Ова следува отколку Врховен им ја укина мерката притвор, но затоа петмина остануваат во истражниот затвор во шутка, додека тројца во домашен притвор. Осумничените ЗС, ГА, ИС, ВТ и ВМ остануваат во притвор. За осумничените СМ, ММ и СМ, мерката куќен притвор останува. Пратениците Лјупчо Димовски и Јухан Трчуловски ќе можат да присуствуваат на собраниските седници, бидејќи им ја укина домашниот притвор. Слободно ќе излезат од дома и Игор Друловски и Елена Доцевска-Божиновска, но затоа тие еднаш неделно ќе се пријавуваат во суд. Адвокатот Звонко Давидовек, кој брани еден од осумничените, потврди дека добиле дел од доказите. Да, би требало, затоа што веќе истекува рокот. Навистина, не знам, треба да проверам во предметот, но за овие десетина дена веќе треба да излезе обвинителството. Обвинителството овој месец ја заврши истрагата за собраниските инциденти од 27 април. Тече рокот во кој осумничените адвокатите може да ги прегледуваат доказите. Потоа во уште еден рок од 15 дена, обвинителството ќе се произнесе дали ќе покрене обвинение за неосумничените да може да им се суди. Иако беше најавено, денеска во судницата не беше емитувано целото видео од посебните истражни мерки во случајот подкуп. Обвинителството и натаму се противи на одлуката и планира да ја обжали на повисок суд. На денешното рочиште 6,5 часа сведочеше бизнисменот Иван Николов, на кој наводно Заев му барал подкуп. Судењето го следеше Михаела Димовска. Струмичкиот бизнисмен Иван Николов, кога одел кај поранешниот градоначалник Заев на средба, бил опремен со палто на кое МВР инсталирало камера. Рече дека откако полицијата ќе го обезбеди со опремата за снимање на средбите, тој самиот го наведувал градоначалникот да каже дека бара подкуп по инструкции на обвинителството. Според Заев, со оваа изјава на Николов се потврдува дека сведокот бил инструиран од МВР и обвинителството. Јас верувам дека денеска после овие искази на сведокот треба да следуваат и некои други кривични пријави против службени лица, обвинители, МВР или слично. Ова јавно признавање во суд, како било инструиран, како му се нарадувало, како објаснувало, тоа во законот е забрането. Секако мојот адвокатски тим ќе оценат што ќе направиме понатаму во делот на тие постапки.
Николов за време на сведочењето рече дека Заев прво му побарал по 3 евра и тоа 1 евро за него, 1 евро за црквата и 1 за партијата СДСМ. Според Николов, подоцна понудата се сменила од 3 на 2 евра, односно 1 евро за Заев и 1 за црквата. Сведокот рече дека на 19. декември 2013 година го пријавил настанот во МВР, а веднаш потоа дали исказ во обвинителството. Николов го препозна својот подпис на изјавата што ја дал пред обвинителот, но рече дека е погрешно напишана. На директно прашање од Заев, Николов рече дека немал дадено ниту 1 евро на семејството Заеви. После денешното рочиште, Зоран Заев веќе нема кредибилитет да биде премиер, реагираше ВМРО ДПМН. Човек кој барал по 1 евро од метар квадратен за него, 1 евро за партијата и 1 евро за црквата, не може да биде на функција. Ваквото коруптивно однесување отвора простор за уцени на политичарот кој потоа може да прави концесии на сметка на државните и национални интереси само за да се спаси себе си. Очигледно е дека бил побаран подкуп и целата јавност е сведок дека од страна на Заев на бизнисменот му биле посочени предмети кои и предходно биле завршувани на тој начин. Без разлика на тоа дали јавното обвинителство и судот ќе соберат храброст да се ослободат од политичките стеги и притисоци од страна на власта, односно дали ќе го истераат случајот до крај, јасно е дека во политиката нема место за корумпирани лица. Велат од ВМРО ДПМН. Пратеникот и лидер на ЛДП, Горан Милевски, се сомнева дека физичкиот напад врз него е поврзан со гласањето на законот за јазиците. Кој и зошто го нападнал Милевски со тупаници на Скопскиот плоштад, полицијата се уште истражува. Тупаници во главата добил пратеникот Горан Милевски од ЛДП. Прошетката кон плоштадот Македонија му завршила со мал физички напад и пријава во полиција. Лицето ме нападна и избега. Ме удри во главата неколку пати, меѓутоа како што гледате, не е тоа проблем. Проблем е самиот чин на напад на пратени кој што представува 10.000 граѓани. Милевски се сомнева дека зад нападот има политички мотив, зашто немало друга причина. Дали е поврзан со некој законски, гласање за некој законски работи во Собранието на Република Македонија или не можам да знам, но ако е тоа, да знаат дека ниту мене, ниту колегите пратеници ќе не поколеба да ја реализираме агендата, која што значи влез на Македонија во НАТО и во ЕУ. Присебноста, вели Милевски, не му дозволила да му врати на напаѓачот. На фреквентна локација среде бел ден во 16 часот и 30 минути вчера бил физички нападнат тука пратеникот Милевски на плоштадот Македонија. Има и безбедносни камери, но дали и колку ќе помогнат во пронаоѓањето на сторителот? Од полицијата со кратка информација дека преземаат мерки за да го расчистат случајот. Освен за угостителски услуги, една од најголемите ставки во трошоците на министрите се авионските билети и хотелското сместување во странство, покажа алатката на владата за отчетност. Кој колку потрошил за патувањата во првите 6 месеци од владата, истражуваше Тамара Стојкова. Димитров и Алагиозовски водечки во трошоците за авионски билети и хотелски сместувања во странство покажуваат податоците од владината алатка за отчетност на јавните функционери. Најскромни пак Николовски, Дураки и Сугарески. Шефот на дипломатијата во периодот од 1 јуни до 31 декември по овој основ потрошил 1.511.332 денари, а премиерот Зоран Заев 203.508 денари. Абсурдот е што векот на преговорите за името, министерот за култура Алагиозовски потрошил двојно повеќе од премиерот за авионски билети и хотелски сместувања во странство, односно 476.894 денари. Алагиозовски се правдаше на богатата агенда во странство и бројните учества на делегацијата на промотивни настани. Верите дека трошоците за пијалаците се групен трошок, значи документ кој што вие го подпишувате. Но еве што е со бројката од 170.000 динари потрошени за хотелски сместување и патувања во странство, тоа се безмалку околу 10.000 динари помалку од министерот за надворешни работи Димитров кој што постојано е во патување. Бев на патување во Кина, на 7-дневно патување таму, потоа затоа што Македонија за прв пат после 15 години пристапи во мрежата Традуки, бев на патување во Базел, а сега и во Лајпциг.
Севкупно рекордерите по потрошени државни пари се од ешалонот на ДУИ. Прв на листата е министерот за економија Крешник Бектеши, кој за 6 месеци потрошил 14.000 евра. По него следува вице-премиерот Османи со 13.000, а третиот во низа е министерот за правда во оставка Салили со 12.000 евра. Со транспарентното објавување на трошоците се побива табу темата за отвореноста и достапноста до сите информации од јавен карактер, изјави министерот Поповски. Прашањето е дали ќе може до крај да се разграничи, зашто ако така ги воде службите тамо, многу тешко ќе можат да ги одвојат трошењата на министерот од вкупните трошоци. И денеска од владата со соопштение во одбрана на министрите. Подсетуваат на како што велат поставените стандарди за отчетност со кои граѓаните имаат увид во трошењето на буџетските средства и фактот што сегашната влада реализирала речиси три пати помалку трошоци во споредба со функционерите од претходната власт. Премиерот Заев почнува со консултации околу најавената реконструкција на владата. На синокешната седница на Централниот одбор на СДСМ тој не открил детали, но во јавноста веќе кружат информации дека се планира СДСМ и ДУИ да ги разменат ресорите образование и правда. Мала или голема владина реконструкција? Партиски извори во СДСМ за Канал 5 вела дека таа сепак нема да предизвика големи потреси, туку ќе опфати 23 министри и по некои од директорите на јавните предпријатија. Како што велат познавачите на состојбите во СДСМ, вакво мало владино проветрување ќе се случи само затоа што Заев не смее многу да бранува, бидејќи во моментов му треба проширено парламентарно мнозинство. За една година владење, според нашите извори, премиерот не може да испорача ништо повеќе, особено не во судските реформи. Ова е мотивот на Заев на синотешниот централен одбор на сопартиците да им порача дека не е задоволен од работата и на дел од министерскиот ешалон и на директорите. Извори во централниот одбор на синотешниот состанок на социјалдемократите велат дека сепак не станало збор за персонални решенија. Прв реконструкцијата ја почна министерот за правда Салии. Неофицијално Заев и Ахмети веќе преговараат за Трампа со министерството за образование. Најверојатно министерката Дисковска ќе биде новиот министер за правда, а образование ќе го земе ДУИ. Од партијата на Ахмети не откриваат доколку преде ова министерство во нивни раце, за кого ќе ја стокмат фотелјата. За во петок е закажано трето продолжување на Централното председателство на ДУИ на кое реферираат министрите за нивната работа. Од ДУИ, освен оставката на министерот за правда Билен Салии, Ахмети смета и на оставката на министерот за економија Крешник Бектеши, кој пак во јавноста се покажа како голем трошаџија, особено во една позната скопска кафеана, каде често ручал со своите сопартици. Прв на удар кај македонските министри, неофицијално ќе биде Аладјозовски за култура. Сигурни се министрите на МВР, одбрана, евроинтеграција и социјала, здравство. Не е исклучена можноста реконструкцијата да не ја скокнат ниту директорите на ЕЛМ Царинска управа Македонски шуми. Премиерот неофицијално не бил задоволен од тоа што и по една година нема ништо сработено во овие предпријатија, инаку Заев неодамна најави дека ќе го зголемува парламентарното мнозинство и дека ќе преговара со целата опозиција освен со ВМРО ДПМН. Во игра се и двете беси, и на Гаши, и на Касами, ДП, но и социјалистите. Не е исклучено во преговори да влезе и Алијансата. Со јасни разлики, без видлива можност двете страни да отстапат од позициите, во петок во Виена ќе се одржат веројатно клучните преговори за името со посредство на медиаторот Нимиц. Во меѓувреме стигнуваат сигнали дека Вашингтон нема план Б за влез во НАТО без решение на спорот. Го цементирали Доналд Трамп најоптимистичкото сценарио. Македонија во јули да добие покана за членство во НАТО под референцата Фиром. I love the Greeks, so do I love the Greeks. Американскиот председател според неколку бугарски медиуми, ваквата изјава ја дал по пресконференцијата со грчкиот архиепископ Димитриос. За време на одбележувањето на Денот на независноста на Грција во Белата куќа пред 4 дена, кога изјавил дека земјава без ново име не може да се надева на влез во Алијансата. Информацијата која официјално никој не ја потврдува, ја пренесе и бугарскиот европратеник Андреј Ковачев на гостувањето на бугарската државна телевизија БТВ, според кого би било катастрофа ако Македонија не успее да го реши спорот до крајот на председавањето на Софија со Европската унија во јуни. Няма как Македонија да не се съгласи на промяна на името.
ако искат да станат част от Европейския съюз и от НАТО. Видяхме преди няколко дни на президент Тръмп, каза, че под сегашното име Македония не може да стане част от НАТО. Все пак официалната позиция на Вашингтон останува она от пред две недели, искажана от помощникот државен секретар на Стейт департментот Вес Мичел, кој во Скопје порача дека Вашингтон учествува во процесот, но дека не може да носи одлука во ничие име. Од Атина и денеска стигнуваат пораки поврзани со посетата на Кодзијас на Скопје. Неговиот заменик Јанис Саманатидис оцени дека постојат прашања за кои има и договор, но дека се уште има и прашања за кои се разговара. Сличен став или портпаролот на грчката влада, според кого разидувањата се и отправени од технички аспект. Разговорите во Скопје беа во многу добра клима, но сепак се уште има долг пат да се помине. Знаете дека власта на поранешната Југословенска република Македонија поставува некои прашања во однос на уставната ревизија. Ние од наша страна инсистираме на ревизија на уставот во однос на името на соседот, бидејќи тоа е потребно за да важи условот ерга омнес. Грчката диаспора вчера масовно го одбележа денот на независноста, на чии свечености не пропушти да го спомене и спорот за името. Грчката заедница во канадскиот град Монтреал со проблемот го запозна и канадскиот премиер Джастин Трудо, кој дојде на одбележувањето. Macedonia is Greece, Mr. Prime Minister. Во Грција пак главна тема во медиумите е 65 годишниот Јанис Атанасопулос, кој буквално си ја обвитка со грчко знаме куќата на Пелопонес за да даде поддршка на спорот за името. Премиерот Заев во петок очекува суштински напредок во преговорите за името, а главна улога да има медиаторот Нимиц. Фокусот е пред се на 30-ти, каде што очекувам суштина од самиот разговор, процес на преговорите, затоа што дури и кога стигат текстовите, тие се обично форма или рамка. Не може никој да стави нешто внатре додека нема некоја суштина од преговорачкиот процес. Јас очекувам дека ќе се направи следен чекор, кој што секако ќе биде прифатлив за двете страни, а според мене би бил втор од крај последен чекор или трет од крај последен чекор. Така да, очекувам да се движиме кон нешто кое што може би ќе не доведе до решение. А со какви позиции двете страни ќе одат на овие преговори во Виена, кои според се можат да се покажат и како клучни за процесот, анализа на Александар Видиновски. Александар, повели. Во пресред на петочните можеби финални средби кога станува збор во процесот на решавањето на проблемот со името, знаеме ќе се одржуваат во Виена под покровителство на медиаторот Метион Нимиц. На тамо ќе бидат Никола Димитров и Никос Кодзијас, македонскиот и грчкиот министер на надворешни работи. Сакаме во наредниве минути да направиме еден пресек со цел наједноставно да ви објасниме кои се главните разлики барем засега од оние познатите помеѓу македонската и грчката страна. Ќе почнеме барем за засега официјалните позиции кои што ги има Грција, а кое што македонската страна не се согласува со нив. Секако тоа е името. Грците сакаат сложено име, преферираат за Горна Македонија. Меѓутоа, тоа што е симптоматично е тоа што Горна Македонија, според нивните барања, треба да биде слеано во еден збор. И на латиница би се пишувало Горна Македонија, меѓутоа англиски или пак некаков друг превод на ово име не би имало. Истиот случај и кај јазикот, тие сакаат македонскиот јазик во иднина да биде означен како горномакедонски јазик без англиски превод. Исто така што е важно е дека грците бараат ова име да биде ерго омнес, а тие под ерго омнес сваќаат дека тоа треба да биде и за внатрешна и за надворешна употреба. Тоа секако нужно би повлекло именување на македонскиот устав, нешто што барем за македонската страна не е прифатливо. Што се однесува до опозициите, барем она што ние го знаеме на Република Македонија, за името би се сложили, еве да речеме условно кажано, Горна Македонија, овој термин практично и највеќе се споменуваше и во медиумите, меѓутоа со превод со одвете на англиски јазик, односно Апро Маседонија, за јазик на кирилица македонски јазик и секако со англиски превод Маседонијан.
Исто така, македонската страна се противи на промена на уставот, односно името Република Македонија. Сакаме да се задржи забнатрешна употреба. Практично, овие се неколку точки кои што двете страни имаат неголеми разлики и предпоставките, барем на познавачите се, дека доколку во Виена во петок се направи некаков договор или некаков компромис за овие четири точки, може да се очекува брз прогрес околу преговорите со името и конечно да се стигне до наа толку посакувана цел е Македонија и Грција да го затворат овој повеќе децениски спор. Александар, ти благодарам за анализата. Продолжуваме со останатите содржини. Законот за јазици натаму е во статус кво, но и натаму ја бранува јавноста и ќе биде една од централните теми во вечерашното издание на Самовистина со Миријана Трапческа. Мира, добро вечер и кажи ми кои се твоите гости. Добро вечер, Борче. Наши вечерашни гости во вечерашното издание на Самовистина се Мухамед Халили и Филип Петровски. Како што кажа и ти, централна тема и натаму станува законот за употреба на јазиците и секако ќе поразговараме за перспективите што се однесуваат на процесот за надминување на спорот што Грција го има со употребата на нашето уставно име. Гледајте не. Мира, ти благодарам. Стартувате веднаш по ова издание на вестите. Продолжуваме со останатите содржини. Просечната плата надмина 24.000 денари се пофали вчера министерот за финансии Тевдовски. Дали рекордното ниво е реално или пак станува збор за нови статистички операции? Катерина Капковска имаме во живо. Кате, клучно е дали расте и животниот стандард паралелно со платите? Добро вечер, Борче. Така, растот на просечната плата првенствено се должи на зголемувањето на минималната плата на 12.000 денари. Експертите растот на платите го оценија како очекуван, но незначителен. Повеќе на оваа тема разговарам со Драге Јовановски од Сојузот на синдикати на Македонија. Добро вечер, добро дојдовте во вестите. Вчера владата се пофали дека просечната плата пораснала за 24.000 денари. Дали овој историски раст на платите, како што тие велат, е реален според вас или станува збор за статистички операции? Па, овој податок е објективен, исто така е реален и не е статистичка операција. Затоа што со покачување на минималната плата дојде до покачување и на просечната плата. За изминатите 11 години, значи минималната плата беше од 8.000 покачена на 10.000, со значи 2.000 денари за цели 11 години. Додека оваа влада уште во првата година ја покачи за 2.000 денари, што направи бран на покачување на останатите плати во стопанството. Така да овој податок е реален и мислам дека ако се продолжи со овој тренд, дека ќе имаме позитивен успех во поглед на покачување на платите во Република Македонија. Дали работниците се задоволни? Може ли да кажеме дека работниците сега имаат поповолни услови? Дали има некакви, може би имате некакви податоци дека од се жалат работниците од нивните работодавачи дека не им ги исплаќаат минималните плати или каква е состојба? Па општата состојба е што ми е донесен закон мора да се почитува. Према тоа секој работодавач мора да исплати најмалку 12.000 денари плата, така да онај кој што нема да исплати добива или санкција од инспекторатот или пак добива тужба од синдикатот за тоа што не е исплатил таква плата и нормално води во процедура на прекршок да биде тој работодавач казнет и така натака. Така да по наша проценка над 100 до 150.000 работници има добиено по овај основ покачување на плата. Тоа е директно и индиректно уште голем број на работници им е покачена платата, бидејќи минималната плата штом се покачи автоматски мора да дојде до покачување на платите на работниците, оние кои што практично биле над или во тој минимум. Во повеќе дејности е тоа направено, поготово во текстилот, трговијата, занаетчиството и во други дејности каде што работодавачите ја држеле ниско минималната плата. Дали може да кажеме дека животниот стандард е подобрен со овој раст на платите, бидејќи еве вредноста на минималната кушничка ако изнесува 32.000, а просечната плата 24.000, јазот е од
сепак изнесува 8.000. Може да кажеме дека растот на платите дека е подобрен животниот стандард за граѓаните? Не, далеку од тоа дека е подобрен животниот стандард, меѓутоа отпочната е постапка за подобрување. Проблемот е настанат во изминатите 11 години. Премногу ниско беше дрена таа минимална плата и власта не презема ништо за да биде подобрена. Значи Ставрески, Славески и Груевски практично економијата е спуштија на минимум и поради тоа сега оваа влада тргнува од нула. Према тоа растот е очигледен, но не е доволен и сигурно дека очекуваме да биде подобрен животниот стандард на работниците во наредниот период. Ви благодарам за гостувањето. Борче, тоа би било се од овде. Каде ти благодарам за информациите. Не се исполнети ниту законските, ниту договорените услови за еднострано раскинување од страна на владата на договорот за концесија на рудникот Казандол, информираше концесионерот Сардич МЦ по најавата на владата. Во сообщението до медиумите, Сардич МЦ се повикува на записник за вонреден инспекцијски надзор од Државниот инспекторат од 15. март 2018, извршен по налог на владата. Доколку владата одлучи еднострано да го раскине договорот за концесија за експлоатација, без да бидат исполнети условите за еднострано раскинување, инвеститорите ќе бидат принудени да поведат спор против Република Македонија пред меѓународната арбитража за решавање инвестициски спорови во Вашингтон САД, со барање за надоместок на штета од најмалку 380 милиони евра, се вели во сообщението. Преминуваме на информациите од светот. 64 лица загинаа, десетици се повредени во огнениот пекол, што го завати вчера трговскиот центар во сибирскиот град Кемерово. Странските медиуми пишуваат дека меѓу жртвите се голем број деца. Наводно во огнената стихија починале деца од цело оделение на едно основно училиште. Групата деца со учителката дошле на излет во Кемерово. Учителката одлучила да прошета, децата останале во киното, откаде не успеале да излезат. Ана Зеренчева, која го посведочила настанот, изјавила и дека пожарниот аларм не се вклучил воопшто. Ана и незиното семејство успеале да избегаат навреме, затоа што другите посетители на трговскиот центар ги предупредиле дека има вонредна состојба. Дел од медиумите пишуваат и дека е покрената истрага, дека четворица се уапсени и дека се трага по собственикот на трговскиот центар. Билансот на жртвите постојано се зголемува, откако пожарникарите започнаа со пребарување на изгорениот дел од зградата. Пожарот е изгаснат дури утринава, откако горел цела ноќ. Трговскиот центар бил отворен во 2013 година и според досегашните информации не исполнувал многу од потребните критериуми за безбедност. Тука ги завршуваме вестите. Ви благодарам што не следевте. Останете на Канал 5 со само вистина.